Воен поздрав за двете министерки за одбрана. Гостинката од Берлин, Урсула фон дер Лајн, во Скопје беше пречекана од незината колешка Радмила Шекеринска. И Лајн, како и незините колеги од германската влада предходно, изрази оптимизам дека референдумот ќе биде успешен и дека тој представува голема можност за Македонија. Неговото значење таа дури го спореди со обединувањето на Источна и Западна Германија пред 29 години. Лајн верува дека гласањето на 30 септември ќе има успешен исход и како што нагласи, сѐ ќе биде како што треба. Референдумот ќе биде успешен, иако прашањето за името на вашата држава е поврзано со вашата култура, идентитетот и историјата. Но сепак, имате историска можност да одлучите за вашата иднина. Се надевам дека во оваа можност граѓаните ќе учествуваат активно. Македонската министерка за одбрана, пак Шекеринска, рече дека екипите кои се задолжени за пристапувањето на Македонија во НАТО постојано работат и дека не очекува дополнително неочекувано барање од алијансата. Шекеринска додава дека Германија е пријател на Македонија уште од признавањето на незината независност во 1993 година. Тоа германско лидерство го препознаваме и денес, кога добиваме сериозна, искрена и отворена поддршка, токму во време кога македонските граѓани одлучуваат за својата земја и за својата иднина. Тоа лидерство го видовме и на предходниот самит на НАТО Алијансата, во вашата силна поддршка на самитот Македонија да ја добие долго очекуваната покана за НАТО. Германското министерство за одбрана континуирано и помага на македонската одбрана со обука на околу 200 војници и друг кадар на арама, како и со техничко воена опрема. Лајн е четвртиот министер во владата од Берлин што ја посетува Македонија за прилично краток период, а пред две недели престојуваше и канцеларката Ангела Меркел. За честените посети од германски високи представници, Лајн вели дека се израз на пријателство меѓу двете земји.